во секоја институција треба да има пристапна рампа за инвалидски колички за лица со телесна попреченост, иако постои таа законска обврска, неретко се случува да има импровизации, да има импровизација на оние рампи, или пак само направена рампа колку да се рече дека има рампа, а воопшто да не е ни во функција. Како пример може да земеме многу институции каде што имаме рампи, а кои што стварно не можат да се користат од лица кои што се движат со колички. Бариери за лица со телесна попреченост имаме на скоро сите раскрсници, крстосници во Кавадарци, Неготино и во целиот Вардарски регион. На раскрсниците, на дел од раскрсниците има оборени тротоари, но не на секој тротоар, не на секоја раскрсница и не секаде може лице со количка да помине и да застане. А јас би рекол, ако правиме споредба со минатото, работите се поместени на напред, но сепак сме сѐ уште далеку од она што навистина треба да биде.